Подпишувањето на овој меморандум за соработка помеѓу Врховниот суд на Република Македонија и Правниот факултет Гоце Делчев од Штип, односно универзитетот, го оцениме како еден многу значаен чекор во понатамошното продлабочување на образованието на студентите и идните професионалци во правната наука. Врховниот суд на Република Македонија ја препознава потребата од симбиозата помеѓу правната наука и правната пракса, па токму затоа со искрено задоволство го потпишав овој меморандум за соработка и со надеж дека нашето учество, односно учеството на судиите на Врховниот суд на Република Македонија, ќе допринесе за подобрување на разбирањето на законот од страна студентите, на оживотворувањето на законот, бидејќи она што студентите го учат на факултетот е само она што го пишува во законите. Меѓутоа, примената на законите можат да ја дознаат само доколку ја разбираат праксата која ние ќе им ја приближиме. Знаете и самите дека јас во повеќе наврати го зборувам тоа и пак ќе го повторам. Нашата темелна предвид е квалитетното образование на студентите и тука нема алтернатива во тој поглед. И овој меморандум за соработка со Врховниот суд е во насока на тоа да правниот факултет, на студенти на правниот факултет добијат можност, односно значајна можност и алатка да бидат присутни во нашите највисоки судски органи, во таа независна власт, кај што можат да учат, кај што можат да ги надоградуваат своите знаења, од друга страна да дојдат професори, да дојдат еминентни, да кажеме, судии, еминентни правници од Врховниот суд и од другата, да кажеме, независна судска власт, да бидат присутни на универзитетот, да го пренесат нивното знаење се со цел единствена цел да студентите добијат квалитетно образование, да не се срамат од своето образование и да утре може полесно да се најдат во општењето за заедници и општењето живот. Да се заблагодариме на деканот и на ректорот на деканот на правниот факултет при Универзитетот Гоце Делчев од Штип, како и ректорот на Универзитетот Гоце Делчев од Штип за сета поддршка која што ни е дадоа за да може ова да го реализираме така како што е. Чест ми е да го кажам зборот кој што е има своја голема тежина, тоа е добро дојдовте на нашиот факултет во името на наставно-научниот кадар на правниот факултет. Мене ми е драго што оваа судница се повеќе и повеќе се користи не само од нашите студенти, туку и од студентите од другите универзитети. Огромна благодарност до сите студенти кои што покажа ентузијазам кон оваа активност. Исто така благодарност кон судиите кои што за кратко ќе станат судии со друга улога, да судат студенти може би попријатно во однос на оно што им е нели нивна редовна работа. Јас сум председател на Врховниот суд на Република Македонија, но не помалку и судија и само прва меѓу еднаквите. Заедно со моите колеги судии сакаме да ви го пренесеме нашето долгогодишно судиско и судско искуство. Круцијално значење е да научите дека принципот на владење на правото нема алтернатива. Само со почитување на принципот на владење на правото, кој во себе ја содржи и правната сигурност на граѓаните, може да се обезбеди ефективна правда. Го делам огромното чувство на задоволност кога пред вас, односно пред мене, ги имам насмеаните лица. На идните се надевам успешни суди, јавни обвинители, адвокати, нотари, извршители, бидејќи тоа е всушност и младоста, но и иднината на Република Македонија. Имено оваа година, трета поред, бидејќи три години постои и функционира оваа судница на правниот факултет овде во Штип на Универзитетот Гоце Делчев, односно примената на вистинските случаеви кои што ние имаме за цел да ги реализираме во текот на симулираното судење. Симулираното судење е еден нов модел, еден нов пристап кој што се практикува во најголемиот дел на правните факултети во Европа. Затоа оваа идеја кој што пред некоја година беше привилегија на најдобрите студенти на правните факултети во Европа, ние ја препознавме со цел да има возможиме на најдобрите студенти на правните факултети од Република Македонија своите теоретски знаења да ги пренесат практично во оваа судница и најдобрите да добијат можност да се надпреваруваат на регионалните надпревари и на крајот да успеат да влезат, би рекол, во системот на европското надпреварување кое што секоја година се одржува во Страсбург.